Ајде, добар ден, драги гледачи, добре дојдовте у едно ново видео Каркас, Карпул. Карпул, бре, ја мислев дека е Карпул. Со слаткар ќе направиме да биде Карпул. Нормално. Малце да пиеме, да имаме за шо да збориме, да правиме. Тука можам Ја да си ставам кајш сега, не сум јас. Да, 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 кајш мораме да Не сум. Безбедносни причини. Мајмун, тако речи. Знаеш. Можеш? Ама се изгледа ќе мора да сум мајмун, брат. Дека ова се заглави. Е. Добри сме. Топ сме. Како си, слаткар, шо правиш, добар ли си, што има ново кај тебе? Мислам, има многу нови работи, ама еве, оставам на тебе, ти да кажеш. Ја сакам да идам една 5-6 дена на море и да сум, и да станам нов човек, знаеш. Аха. Тоа уште ми фали да е ново, ја да сум нов човек, да одморам малце, ти да гледав беше негде се брчкал у море. Брчкав малце. Ја имам видено само на Инстаграм море, така да морам да идам да видам. Да одморам, брат, малце сакам. Па да излуфтираш глава. Тако е, тако е, брат. Како беше периодов, напорен, тежок? Брат, на газ стиснато, многу се нафурав да го направам овој EP или модерни албуми, овие краткиве, за месец дена. Ама, ја го завршив за месец дена, ама изумив скроз дека треба да се снимаат и спотови. И ми се еба матер малце, ама јас сум многу практичен дечко, така да завршивме све на време. Се снаоѓаш брзо. Тако е. Лесно и едноставно. Така е, така е. Од кој беше инспирацијата за месец дена да го завршиш? Од, кажуваше, ама ја да кажеме. Пол Маккартни и Џон Ленон имале, заборавиле дека мора да направат албум, а имале договор за албум, за две недели, седнале двајца и го спремиле цел. Ја викам, чим овие двајца за две недели, ја ќе си дам уште две, за месец дена, знаеш, и сега, ама у тоа време, тоа е 70 и некоја или 65-та. Не снимале спотови, знаеш, така да само влегле у студио и снимиле албум. А битен ли е спотот кај нас? Ново време, новиот век, брат, ко да наложува да некако ти слуша и окото, не знам како да ти кажам, или треба да си ептен да си сторителер, за да може да им создадеш слика, или мора да имаш, брат, нешто да мрда. Мислам, не може, не може. Може би може, ама мислам дека ново време си бара и видео. Да, дефинитивно, така, пошто да. Така се научени луѓето више. Да, абе, види, тоа може да е и фино. Не знам што да кажам, јас сум спремен да се, мислам, ја можам да се навикнам и верувам дека ќе можам и у иднина да се прилагодувам на секое наредно време, знаеш. Па мораме, така, зашто иначе ќе ни згази. Нема, да, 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 така е. А кажи ми, текстовите ги имаше у фиока или? Не, брат. Или ги пишуваше све? Текстови, брат, ја више долго време не ги пишувам уопште. Туку ги мислам на бит, ги повтарам и ги уопште немам јас, пример, од 2012 па наваму, ни една песна што сум ја снимил, сум ја пишал на ни една хартија, знаеш. Нема доказ, идам и од глава на мајк, брат. Тоа се, мислам, тоа е пракса на страна, кај пример Jay-Z прави. Така, ја го сакам многу Джей и се имам нафурано како уствари он може да го прави тоа, знаеш, пошто никој не може. Мислам дека Биги, Jay-Z и ова и она. И им ја најдов шемата. Шемата е, брат, само ти тие стихови ги спајаш од глава и си ги пееш, и си ги пееш, си ги пееш и немаш шанси да ги изумиш после Идеш на мајк, да пукаш. 500-тото повтарање, знаеш. 500 пат си го израпувал тоа на самиот бит, и више ти останува у глава, знаеш. Така да, све ми е од глава. Имав некои идеи за демоа, рефрени од пред тоа, али углавно све ми е пишано тие 20 дена. А кажи ми, 20, 25 дена. Ова сам да те прашам и после ќе пуштиме една песна што ми е, мислам, сите ми се топ, само си имам, нели, фаворити. Нормално, бе, брат, вкус е вкус и некоја да не е топ. Нема, мислам, не е страшно, брат, уопште. Едноставно, ние мораме да почнеме да го бараме тоа што ни се свиѓа. Што ни одговара. Не тоа што не ни се свиѓа, знаеш. Мислам, тоа што не ми се свиѓа, нема ни да го спомнам. И го барам пример кај човеков тоа што ми се свиѓа. Може не ми се свиѓаат девет ствари од 10 ствари, ама една ствар може ќе ме воодушеви, знаеш. Така да, верувам дека секој си има нешто по кеф, дека самото EP е шарено, знаеш. А зашо, кажи ми, кратки песни? Кратки песни, генерално кратки или тие две што се кратки? Па две, две. Тие двете, брат, ги работев со Цоби. И со Цоби се видов два пати и немавме време да ги досредиме. Аха. Мислам, види, не ги работев уопште ја, знаеш, тоа се некои демоа што почнале да ни звучат добро, јас сум залепил некој текст, немавме време да ги решаваме и, брат, знаеш како, самата музика правила нема, знаеш. Да, може би тоа е кратко за секојдневната музика, ама може би тоа било, мислам, толку би требало да трае, не постои правило колку би требало да трае некоја ствар, знаеш. Нека некој непишано правило што го има. Има пример, 3 минути треба да трае. Да. Песна да не е кратка, да не е досадна, знаеш. Ама ја па мислам дека, не знам, тоа 3 минути е окей ко правило, ама нема сега ние да се фаќаме за тоа ко слепи за стап, знаеш. Да, да. Туку едноставно правиш колку ти се прави. Оставивме така, малце тие, не знам, креативни крилја да одлетаат, брат, негде далеку, може би, каде што не се лета. Али јас сум задоволен, Цоби е гение, и Цоби е наш брат. Докторе. Докторе, брат. Доктор Дре на Балканскиот доктор Дре, ти текнува. Сега ќе ти пуштам една што мене ми се свиѓаше од тие кратките. Може? Ајде, може. А ова ти се... Реклами има, знаеш. Плати 10 долара, брат, не, ајде, говна, брат, правиш пари од YouTube, плати. Па ни ја немам плата. Се шалам. А тебе ти е криво дека е кратка, зошто не трае подолго? А јас се правдам. Полумесец, нема даље, запаѓам во полумесец. Ама, мама, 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 каде си ме родила? Чела, мама, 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 што са нама? Пијан возам, нема утре, нема утре, ко да нема утре. Пијан возам, нема утре, нема утре, ко да нема утре. Доволно е, брат. Па да, ама тоа сега ќе пееме, ќе пееме, се си збориме. Тамане. Уште ги немам као што треба научено, ама за толку кратко време добар сум, мислам. Ма ти си, братче мој, добар ко леб. А кажи ми со мама текстот. Како? Текстот, Цоби беше дојден у Скопје, периодот кога имаше она сообраќајка, на ти текнува, кога изгуби живот едно девојче, онда кај Универзална, да. И мислам, ја бев цел, таков ми беше моментот. Периодот. Да, знаеш, онака ми беше се толку језиво, у пичку матер. И ваљда сум го пренел тоа чувство на овој или на тој начин. Пијан трошам, нема утре, пијан возам, нема утре. Нема утре, ко да нема утре. Текнува. Да. И тоа ми беше, мислам, у тој период се правеше самата ствар, брат, знаеш. Ама добро. Докторот, брат, дојде, влезе у студио, ја направи цела линија, значи, од се тоа негово, целото флоу. На, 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 на. Да, и тоа е интересно. Јас само залепив стихови. Дури и он го дае тоа. Ми вика, знаеш, на, не, ту дуресте. И ми вика, пева би на ромски. Викам, како не, јас сам певал на ромски. Да, да. Што, тоа се наша браќа. Ама добра е комбинацијата. Имаш и српски на клип, имам и српски ради татко ми, дека татко ми е Србин, тикна ми сам беше Србин. Да. Бог да му душу прости. Мајка ми е наша и правам паралела. А ќе ти пуштам сега, оваа ми е хит од твојот албум, нели, кога ти се јавив ти кажав, а оваа ми е 50 евра. И после само да ја кажеш причата, ако смееш да ја кажеш, мислам. Зошто, дали смеам да ја кажам? Ти прво да ми кажеш кај сакаш да те возам. Те возам у Кисела Вода. Вози, брат, тука по уличкиве, брат, лево, што? Да. Може да пуштам? Пушти ја, брат, рокај ја. Опа, плати 10. Абе, дајте 10 долари, бе. Дајте, остајте 10 долари да плати човекот. Видете што ми се пушта. Види. И дур сте, и дур оставате 10 за него, остајте и едно 10 за мене. Да, да, и ја немам платено. И ја морам да ги слушам овие. Нови попусти! Ја понекогаш се осеќам ко 50 евра. Половично добар, таа стотка не е цела. Лагам преку некоја баба, тета од странство, со старите од фришоп, чоколадо и шампајско. Еве 50 евра да си купиш батики. Не се срами, земи ги, нати ги. Фала баба, фала тето. Морам да идам, ќе ми го земат се парето. Лудило диско, градено паре со ленти као да се десило убиство. Да платам, тура донеси паконги, гледа на светло се фура да не се палц. Ало, 50, не се 500, бе, ало, бре! Као motherfucking Nelson. Келнерот ги однесе у шанк, али шанкерот е намазан, ги замени со разврат пут, she so good, тој што е нормален, као да е луд. She се гледам, ле, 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 ле. Ќе рече, ле, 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 ле. Come on! Разврат пут, she so good, тој што е нормален, као да е луд. She се гледам, ле, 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 ле. Имаш да правиш и монтажа, спот, ако сакаш. Ќе рече, не, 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 не. No, motherfucking no! Многу јака песна, многу Многу добра. Многу добра. Многу добра ствар. Ова е тоа што го вика Ја китев. Бенгер? Па бенгер. Не знам, брат, дали е бенгер. На мене е многу добар концепт е ова. Многу познат концепт е. Ама целата ствар е како ќе го накитиш самиот. Да. Концепт и што ќе направиш ти внатре, знаеш. Сама се пушта. Така да, сама се пушта, сака пак да излезе. Да, пак. Мене ми е, стварно ми е изузетно добра ствар. Многу ми се свиѓа, многу ми е кеф што испадна добро со самиов цртан филм. Самиот со ова, со AI-от, знаеш. Многу е јако што 50 евра се вртат у круг и пак стигаат на Се вртат, да. Место. Тоа го има, мислам дека К15 у еден скеч, да. Мислам дека беше со 50 марки, мислам, нивната нешта така. Да, од тоа време. Купува соба, ово, оно, и као овој да ги зима од тамо, ги носи вамо и прават парите цел круг и се враќаат кај истиот човек, знаеш. Е, сега, ова беше работата, ја да направам песна цела, цело движење има, иде од вамо, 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 вамо. Има, мислам, изузетно добра ствар и ми е стварно многу драга. И многу ми е кеф што направив ваков тип на ствар. Дефинитивно. Јас можеме да извадиме стварно спот од песнава тука у кола. Поготово, ние више снимавме спот, изнамафтавме. Само ти пак не си ја научил. Брвљаш, фрлаш домацки нешто, прц, ова, она. Да, не, не. Ама не, добро. Рефренот ми е, кажи ми за рефренот малце. Рефренот, брат, снимив четири различни рефрени, ни еден не ми се свиѓаше. Овој го снимив пак у 5 за 12. Отидов у студио, нема спот самава ствар, така да прво снимив еден, не ми беше кејф, после снимив втор, па трет, и на крај излезе овој, и викам, овој ми се свиѓа, го пуштам кај луѓе околу мене, па што знам, онака. Да, бе, не, Прошлиот беше боле, а ебете си мајката у пичка, Добро, мене ми се, различни мислења, мене ми се свиѓа ова. Абе, да, брат, ама на крај човек мора да ја реши сам. На крај, Да, па ти мора ти да како се, пресечеш. Ти како се осеќаш. Ако се осеќаш, брат, добро да го израпуваш или испееш тоа, ти си тој, небитно сега на кој што му се свиѓа. На крај крајева, да, ние сме овде за луѓето, ама прво и основно мораме да се слуша, мислам, да се истрпиме самите ние. Ти мораш да си се свиѓаш прво ти, за да го извадиш ова и да кажеш, абе, гледајте не, знаеш, се снимавме или снимавме или пеевме или игравме или куровме, било што, прво мора да си се свиѓаш сам, па после да те свиѓаат, брат, Па сите. мора прво сам да се почитуваш, па после. Исто е со, вајда, со све, брат. Исто е со све. А тој што е нормален, као да е луд? Тој што е нормален, као да е луд. Па, така е, парите, реално. Брат, види, тие 50 евра да имаат уста, брат, Да, кога зборат. Ќе ти кажа, брат, знаеш ли што се сум видела јас? Као, не знам, сам идат, брат, на толку заебани места. Така да, посебно евра. Некако еврата се, знаеш, денари, ајде, овако, ама еврата идат на заебани и тесни места. Да, што се дешава. Така да направивме, да имаат уста да зборат, ќе направат ствар која што сум направил ја. Да. Многу ме интересира за оваа песна. Оваа порака е важна. Многу тешка песна, мене. Е, да, исто е една од најдобрите ствари што сум ги направил никад. Да, многу ми се свиѓа. Многу добра ствар. Голема љубов, мала пажња и треба на секоја жена. О, Магдалена, о, Магдалена. Тука рефренот. Научеше од мама дека најважен е домот, љубовта и вербата у Господ. Знаеше одамна, мора да се учи, за да не чека од никој утре се што сака сама да си купи, да си купи. Таа сика работничко семејство, а и со среќа доби топ работно место. Работа у странство, сигурно е тешко, пати за другарство, раскина со дечко. Дај те молам, не плачи, издржи лепото и биди силна. Спасот го најде у се надив. Ти сега да биде депресивна. Многу добра ствар. Као топ модели, ништо не и вредат, утре мора да се сели. Нема тука его, самотноста е пекол. Ужасно и треба некој. Порака е важна. И ако тебе те нема, Магдалена, Магдалена, голема љубов, мала пажња и треба на секоја жена. О, Магдалена. Магдалена. Јас се ежам кога ја слушам песнава, брат. Не знам како сте ја направиле, ама свака ви част, да ти кажам. Брат, песна ми е многу, мислам, за многу близок човек, брат, у животот ми е. Не, Не е за кажување? Не сакам да зборам, брат. Една од најубавите ствари што сум ги напишал во мојот живот, брат. Дали ја чу „Спушти се доле 2“, друже? Ја слушнав, само таму не сте безобразни. Не сме уопште Да, многу е добро. безобразни. И мислам, некако мене лично поише ми се свиѓа ова од Добра, да, кецот, брат. Има, има. Мене ми е боле, брат. Ги слушав и двете. Мене ми е многу боле. Може да ја пуштиме? Брат, да направиме „Спушти се доле part 2. Да, да ти кажам право, може, само без псуење жити мене, брат. Put your motherfucking hands up. Like two, two, two. Јао, басовите крчат, премногу е гужва, неќеш да си сама, сакам да си тука. Познат ми е стилот, зрееме ко вино, надпросечни како Атанас и Тино. Не ни е од кино, мало ни е филмот, не само на стори, нашиот на билборд. Сакам одма итно од твоите облини, ко слатките на слаткар, шеќер да ме смири. А твојот чарм прави да бидам пијан од љубов, да бидам пијан во клубот, шо пе прија на уво. Со не замишлјам како се трљакаме, доле али шта, цела ноќ се сакаме. Запрепастеноста на и тончи, тончи, она савршена као злочин. Минус еден не ме влече толку ниско, мисливе се прљави, да сме си на чисто. Ма немој да се срамиш, и немој да се чудиш. Ја не сум како секој, твојот горен врв, спусти го долу. Опуштена љубави, не ми глуми лудило. Иако имаш некој, него не знае да носи секој. Те знам ја тебе, не ми глуми нежно газе. Слаткар. Оке, ветив нема да сум безобразен, имаш уста за љубење, глини за губење, лице за будење, те гледам со чудење. Воу, а ја не знам што ми праиш, чекај, ти ли си лепото или е Ирина Шајк? Јас сум озбилен, молим те, слушај, ќе ти го напунам џебот за да ти напунам душа. Е, ти го помрнав малце. Не, не, топ е, кажи ми, многу добра песна. Двојкава е боле. Само уште не сум ја научил и ме тера да ја пеам како по старата. Сега. Ко старата, добро. По старата верзија. Мене многу поише ми се свиѓа двојкава, не знам дали дека ми е посвежа, па али да. Баш ги слушав двете пред некој ден и тука сме многу поспремни. Технички сме поспремни. Зреете ко вино. Зрееме ко вино, од мало ни е филмот, не ни е од кино. Тоа е најјакиот стих од цела ствар. Од мало ни е филмот, не ни е од кино. Зрееме ко вино. Многу фино. Многу, многу добра трака. Тонка као се Тонка е, брат, Тонка е, па педер, ја го терав многу, ја го терав многу да, како се вика, го терав многу да направиме едно шест месеци зборев од типот на ајде, кога, кога, кога. Ама он беше на старт, па што знам, бе, што знам дали е окей, сме ја направиле таа ствар, нема што да ја правиме, знаеш. Ти текнува, имаш момент на Еве го Орце. Кај си, бе, дечко? Кај? Што правите? Е, со Слаткар снимаме Каркас. Каркас, нешто пееме, да ти. Пеете? Да, бе, пееме, ако сакаш. Ќе вангаш? Ајде, бе, ќе влезам. Ајде, ајде. Ајде. Браво. Браво. Прејако. Чека од другата. Не очекував дека ќе влезе човекот. Браво. Видете сега кој ќе ни влезе, дами и господа. Ај, здраво. Ајде, здраво. Добар ти ден, Орце. Што правите? Како си, Орце, добар си? Е, брат, снимаме, извадив нов албум, не знам дали ми го чу, брат. Го знаеш? Ти слушам, бе. Слаткар го слушаш? Скопско дете сум ја, не сум. Ел, царчина, свежи ми се. Ти слушам старите. Која песна ти е омилена од човекот? Спушти се доле, новава ти е малце помека од првата. Двојката, мораше, брат, возраста си го прави своето, вајде. Ама па добро што ни доаѓа памет, знаеш, онака добро е некад кога ќе ти дојде памет и ќе кажеш, чекај, овде мора нешто да се направи одново, да звучи исто. Лево ти е овде бумба. Лево? Да. Баш за тоа правевме мовет, сега ја слушавме Спушти се доле. Сега само што ја слушав. Да, како што настанала. Браво. Ќе има ли парт 3? Е, сега ќе има парт 3. Не знам дали ќе има парт 3. Не очекував дека ќе влезеш, ама Еве, таман работа. Многу си народен човек, да ти кажам. Слаткар си е слаткар и си го поштуваме. Ти си своевидно причава на едно од подобрите интервјуа и со тебе го имам во минатото направено полабаво интервју. Фала ти. А, Слаткар, кога сме кај помагање, сега ти ќе треба да ми помогнеш од 26 до 29 културно лето правиме ние секоја година. Сега имаш албум нов, два бона ми се фикс, ама и ти добро е како олдтајмер у рапов да ни се појавиш, ако не ти е проблем. Тамо сум, брат. Бива? Кажи, кажи, брат, пред кога. Сала Расадник. Јас сум тамо, брат. Јас сум тамо, кога и да е. И плюс чим пеат двата бона, сигурно сум, брат. И Роџер Санчес го носи. Роџер? Да. Е, нема појако. Да, Роџер Санчес го носиме, но главен фокус сакам да имам на македонски артисти. Сега, нели, дискава се затворени. Така е, малце да помогнеме и во тој. Така е, брат. Да се поддржува македонската музика и македонските артисти. Да, имав минатата година од регионов, ама годинава одлучивме со екипава. Ќе има наши поише. Браво, брат. Браво, браво. Ќе биде, Next Time ќе биде. Браво. Генерално сите наши ќе бидат, освен Роџер Санчес. Од мене ја имаш картон, ќе ти кренам да ти кажам, со задоволство. Да. Да ги видам. Ако не ви е проблем тука да ме оставите, фала на возња. Ништо, фала што... Брато, фала што ни го расшара интервјуто да ти. Живи и здрави. Види како може, како може да се спаја уметност и ова. Како се отвора врата. А, вака ете. А, таа е вако како... А, бејби, кар има човекот. Не може, види, заштита. Клима нема човекот. Нека те пушти, брату, ајде, чао, чао, чао. Чао, чао, се гледаме. Извинете на мала гужва, драги гледачи. Влезе, бе, легенда. Влезе, брате, браво, браво. Не очекував да ти кажам. Брат, Орце, јас со Орце си имам видено еднаш. И педер онаков е, мислам, на улица нова, но ко да седиме у мала, не знам како да ти кажам. Ну, народен човек. Народен е, ама и го фалат педер многу. Спушти се доле двојката, кажа дека му се свиѓа. Сега излегло ова, двојката одма, штрак, штрак. Да, да, двојката е, брат, добра, да. Добра е, брат, таква е, мислам, многу е. Не враќа, брат, назад у времето, посебно кога... Помека е, баш како годините, по... Да, и гледаш кај све може да влезе, знаеш. Да. А не може, брат, да влезе кај озбилен човек да ти го напунам носот, за да ти го напунам гзот, да. Не влага тоа, брат, нигде више. Ни кај мене не влага, брат, а јас сум го испел, знаеш. Сега како беше, да ти го напунам, да ти напунам Да ти го напунам џебот, за да ти напунам душа. Да. Што има многу повише логика на ова ново време, знаеш. Мислам, ново време. Едноставно, абе, се мењаме ние сите, брат, ко луѓе, ко ова. И се приспособуваме на времето ново што доаѓа цело време. Еј, луд. Мислиш, брат, дека знаеше дека снимаме? Не, не ги ни виде камерите после. Не, бе, дупи. Да. Ама не, кажав ја дека се снима. Он после тоа, брат. Добар, добар, добар. Јак филм, копиле. Јака фаца. Добар филм, да, да, добар е, добар е. Човекот е педер стварно, стварно, кој што би рекле браќата Срби, за све похвале. Да, за све похвале. Баш. Капа доле. Слаткар, ние да привршуваме малце по малце. Уште една песна или како идеме? Па, брато мој, кажи ти како. Дали ќе ме бркаш или ќе ме возиш да си пееме? Ја, ако треба да се пее, можеме да се возиме, брат, до утре и да си пееме, знаеш. Не, не, можеме, можеме. Само во интерес на времето, нели, за гледачи, за да пушам вака на YouTube? Да, смееш, че. Добро. Е, не е забрането. Да не каже YouTube што е ова. На TikTok е забрането тоа, ние цепаме на YouTube. Ај, кажи ми, ти не ми кажа која ти е омилена тебе од твојот албум. Омилена која ми е? Ја ти кажав све, и Орце ти кажа, сега ти ме кажа. Да, јас сум сега на ред. Не знам, брат, како да се решам. Да се решиш. Не можам да се решам. Можам да сижам на, да стеснам на... На помал круг. Помал круг, ама и не можам, брат. Не знам како да ти кажам. Многу ми е, дека ми е лична, Магдалена ми е многу... При срце. Да, не, мислам, не можам ни да... Знаеш, тоа ми е некако најблагородна ствар, знаеш, добивам константно пораки од луѓе што се у стварно тешко стање или што биле. И верувам и знам дека, мислам, ја ја направив да влијае, брат, добро, мислам да, не ја направив да ни е тешко, да ни е тешко кога ќе ја чуеме, ама на крај да извлечеме поука, ти текнува. Знаеш, целата ствар е, мислам, самата песна старта така. Оваа порака е важна, иако тебе те нема. Голема љубов, мала пажња. И треба на секоја жена. Знаеш, мислам, тоа може да се свати и за мушисто. На секој му треба некој. Ја имав една ствар, не знам дали си ја чул, „Јас имам некој“. Да, бе, како не. И не знам како у оригиналот, у првото демо, на крајот имав и трета строфа, кај што се одвршува: „На секој му треба некој, јас имам некој“, бла, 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 бла. Да, ама го нема, брат, тој дел. Целата ствар е тоа дека, брат, стварно, знаеш, човекот е, мислам, ние колку и некад сакаме да сме сами, не смееме да останеме сами. Не зборам јас, мислам, секој треба да си, мислам, никој не заслужува да живее сам. На секој му треба некој, може било еден апел да даеме до мажите да си ги чуваат жените и до жените да си ги чуваат мажите. Да. Сега да не чуваш све, ти све, да полудиш, ти влезе некој мрднат па да го трпиш, морам да имам некој. Па ни тоа не е окей, не знам како да ти кажам. Ама сигурно, сигурно, ја верувам дека за секое лонче има капаче. Што да пуштиме, Слаткар, ова сакаш „Ја имам некој“ или сакаш „Јас имам некој“ да ја слушаме или сакаш да чуеме нешто од ново, што не чувме? Што не чувме, ајде. Што не чувме? Не ја чувме „Не се слави сам“. „Не се слави сам“. Апропо муабетот за Магдалена, исто е многу, многу битно. Оваа ствар, брат, знаеш како ја направив? И не се плаче сам. Не се прави ништо сам. Евентуално се сере сам. Не се ни моча. Више човек од кога ќе се ожени не може ни да сере сам у пичко матер. Дете кога ќе добие, не се затвара врата кога се сере. Истото ми се беше од мене. Многу збориме за серење усред ствар за славење, брат. Убава песна. Ние само брзаме, нема време, нема да се трудно некој да крене. Телефони мрзнат, небитни беда, пробуваме брза месец за месец. Животариме од први до први, а би дариле и крви на крви. Благодарни во време на крви, прегрни ме, ке грми. Не се слави сама, за не се ни тагува. Не се плати сама, за не се ни ранува. Не се слави сама, за не се ни тагува. Не се плати сама, за не се ни ранува. Биди добар, Бог да те прати, нема џабе, се ќе се врати. Биди среќен, немој да платиш, се дур може кеш да се плати. Биди добар, Бог да те прати, нема џабе, се ќе се врати. Биди среќен, немој да платиш, се дур може кеш да се плати. Кеш, кеш, ти отвора врати, уложи у деривати, да ти стрес, тест, не спи ни сати. Со 300 ени у џеп се шетаме. Први до први. А би дариле и крви на крви. Благодарни во време на црни. Прегрни ме, ке грми. Прегрни ме, бомбо! Не се плати сама, сам не се ни радува. Добра е ова. Браво. Добри се, брат. Сите ми се свиѓале, чим сум решил да ги извадам. Обично имаме многу ствари у фиока и треба ептен нешто да ти се засвиѓа, или па да ти е свежа, па да мислиш дека е добра, да. И некад гаѓаш, некад, брат, не гаѓаш, само е многу битна една ствар, да пукаш цело време. Па цело време да биде. Цело време, узи, бзз. Да нема стоп. Значи, нема ти тука, пазиме, не правиме ние сега, што правиме? Треба да се вади музика, брат, многу. Само музика. Значи, на страна се фураме и ги гледаме овие на страна, ама тие на страна вадат музика ко ненормално. Работа цело, цело време, работа, да. И ако сакаме таа страна да си ја земеме и да станеме и ние таа иста страна, треба да се работи. Мора да се понашаме ко тие на страна, брат. Точно. Тоа е тоа. А, кажи ми малце, еве, за песнава и привршуваме више. Песнава, брат, ја правевме со Лазе. На Лазе, нели, мислам, на сите нас ни се деси голема трагедија со Кочани, мислам, тоа беше толку жално, посебно Сам сѐ уште ко некој сон лош, ко некој кошмар, ко да ќе се разбудиме и као нема да е вистина, такво некое чувство, педер, имаш. Знаеш, онака, толку е тешко, посебно со мене ми беше ужасно тешко, дека ја на тие деца сум им пеел, брат, знаеш. Па да. Ја сум пеел у тоа диско осум пати, мислам дека, или не знам колку броевме баш. Значи, изузетно тешко, изузетно е тешко тоа што им се деси на ДНК, знаеш. А Лазе е многу близок со ДНК, значи не можам ја да му ја замислам неговата болка околу тоа, знаеш. И он беше на старт многу повлечен и затворен, знаеш. Тешко му било, брат, многу биле блиски. И се слушаме, збориме, да се видиме, чисто да се видиме, знаеш, да ни е полесно. И него прво и основно, а и мене, сите ние осеќавме, брат, знаеш, мислам, ја, педер, не можев да спијам месец дена. Спиев по 2-3 сати, се будев, лоши сонови, педер, сам поголема несреќа, брат, ние не сме имале, брат, никад. Е страшно, брат, цел град е сотрен, брат. Да, да, знаеш, онака, осмехот е, педер, заувек одземен, педер, тамо, и тоа е страшно. Тоа се млади деца, брат, што не знам како да ти кажам, не почнале да живеат. Да. Целата ствар е околу тоа, јас зборам со Лазе и му викам, знам дека ти е тешко, држи се, ако ти треба, брат, некој, ти имаш и многу други блиски луѓе, ама ако ти треба некој да се тагува, викам, јас сум човек што не сака ништо да слави сам. Ја не барам никад некој за да тагува со мене, ама знам дека и кога се слави, и кога се тагува, не се прави ништо сам. Знаеш. И ми вика, фала ти, брате мој, важи, ај ќе се чуеме. Спуштам и ми ѕвони одма. Ми вика, Броски, извини, како ми кажа ова, вика, задњево на крај, вика, не се, викам, нит се слави сам, нит човек може да се радува сам. И слушам, брат, цел, уклучил мајк, седнал на гитара, свири и пробува да смисли некој, знаеш, ритам, не, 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 некоја мелодија за самите зборови. Ја фаќа, брат, од тамо и ми вика, брат, имам уклучено мајк, а испеј ми го, педер, еднаш. А ти на телефон? Да, ја, педер, почињам да му пеам, он ме коригира и, брат, се дешава ова. Слави сама сам, не се ни тагува, не се пие сама сам, не се ни радува. Тука беше само се. И, брат, се дешава, он ме снима тамо, ја пеам на телефон. Викам, брат, ова мора да е некоја добра ствар, нема шанси вака да се роди Значи, идеја. Спонтано сѐ. Нема шанси вака да се роди идеја за некоја ствар да не е добро, знаеш, Да, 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 мислам, па, најдобрите едноставно, најдобрите ствари се ствараат, брат, на ваков начин, знаеш. Браво. И, педер, отидовме, мислам, отидов еден ден, ја решивме у еден ден, педер. Не знам како да ти кажам, дојавме, он више, знаеш, направил бит, мислам, ме пречека спремен скроз, ја дојдов само, ја направивме мелодијата заедно, напишав зборови што ја опишуваат нашата моментална ситуација. И тоа е некако излезено пак од некаков тип на болка, знаеш. Некако музиката ни е илјач, лек, брат, лек и за душа и за сѐ, бе. Така да не постои ништо поблагородно, брат, од музика. Посебно Музика на мајчин јазик, брат. Не постои поубаво нешто од тоа. Знаеш, викаат луѓе, кога ќе ми каже македонска музика, ја поише би сакал нашево да го рачунаат ко светска музика на македонски јазик. Знаеш, ние стварно правиме светска музика на македонски јазик. Македонска музика е мојата глава нешто поразлично, знаеш. Да. Ова е буквално светска музика, европска музика на мајчин јазик, брат. Така е. И ја верувам дека ништо не може да стигне и да чепне емоции кои што може тоа, брат. Дефинитивно. Ни еден друг јазик, колку и да ни се свиѓа нас, Не, не, нема шанси. било кој друг јазик, ова го осеќаме ко ништо, брат, друго, знаеш. Посебно. Мислам, не може ти поише да го осеќаш тоа што е на англиски, него Да, тоа што него е на македонски. твојот јазик, брат. Така е. Иако и треба да се слуша и да се прати све, брат. Затоа почитувајте македонска музика и Светска музика на македонски јазик. Јазик, да, и поддржувајте. Без македонска музика. Поддржувајте светска музика на македонски јазик. Да. Јазикот е нашето оружје, богатство, да. Баш, баш, баш. Зборот може да остане, ако е држечи, може да остане наредни 200 години, 300, брат. Така е. Така да, верувам дека сме на прав и на точен пат. Златкар, ја во интерес на времето морам да ти се заблагодарам што гостуваше и што испадна вака добра дружба. Добра дружба е. Еј, Орце ни вле, не ми се да, верува, Орце што улета, ни го разубаве каркасот, го рашара, па, да, ни го рашара. Види, и ние сме шарени сами да, по себе, да, ама ова скроз беше спој неспоиво. Да, јас сакам уште една ствар да кажам, ова, мислам, стартната идеја вчера кога зборевме, ја мислев дека ќе правиме карпул. Дека ние ќе пееме, некако кола ме асоцира, дека треба да пеам, да. И као беше вчера целиот муабет, абе, не, тоа као класично интервју е. Ја ти кажав дека ќе мора, мислам, ти доаѓа артист, ќе мора да го направиме малце поише да стои. Ама и ова е добро за увертира на новата сезона, така да ќе биде и Ако им се свиѓа, така да секој од сега па наваму мора да влезе и да испее својата омилена ствар. Така е, точно. Така да, мењаме концепт! Мењаме концепт, да. Све за забава. Да има забава и да има добра дружба и позитивна енергија. Така е, така е, така е. Фала ти уште еднаш. Жив, здрав. Фала ти, бомба, фала ти да си ми жив и здрав. Сите што не гледаат и што го гледаат, ова може да го чуете цел албум на Spotify, на Apple Music, Deezer, YouTube и слично. Така да направивме едно EP, фино, кратко, слатко и ова ќе биде старт и најава за нешто многу фино. Така да, останете со нас. See ya, motherfuckers. И се гледаме у подобро време, живи, здрави, позитивни. Чао, чао, екипо.